Преспанскиот договор е модел на решавање на билатерални односи базирани на дијалог, клучна европска вредност која што го обезбедува заедништвото, тоа на што е поставена и самата Европска Унија. И затоа, определувањето датум за почеток на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија ова лето не значи само награда за нашата држава, туку значи и принципиелност на Европската Унија. Престојната одлука на Советот на Европската Унија да додели датум за почеток на пристапните преговори на Република Северна Македонија со Европската Унија е потреба за нашата држава, за Западен Балкан, за Европската Унија. Тоа ќе значи почитување на индивидуалните заслуги и мотивација да се продолжи напред кон вредности, а не да се враќаме назад кон национализам и популизам. Сега за Северна Македонија навистина дојде клучно време за, и се надевам дека така ќе биде, за 9 дена Европскиот совет навистина ќе го потврди отварањето на пристапните преговори на Северна Македонија во Европската Унија. Европските политичари ви ветија, кога ќе ги исполните условите, се зборува 15 години за ова и одлично е што конечно најдовте заеднички јазик со Грција, што го променивте името на вашата земја, ги исполнивте критериумите, го сменивте уставот, прогласивте референдум, а европските политичари кои ве поканија и ви ветија дека потоа, откако ќе го направите тоа, ќе се случи тоа, ќе се отворат разговорите, треба и мора да си го држат зборот, бидејќи доколку тоа не се случи, тоа ќе биде многу демотивацијски, ќе делува кон вашите луѓе и за целиот регион.